Ти момак, кад направиш милион сабскрајбера, 10% овде. Ти ме вероватно као фејк Муѓу или као човека кој направио песму „Ја крадем бакар“ и... Да, и Јанко ме украде, е л тако, Јанко украо? Subscribe на врата. Тоа е тоа. Ово е нови најјачи јутјубер. Чао, јас сум Јуле Дајмонд, професионално. Океј, после 15 минути го најдовме. Го малтретираа Хадис дали носи нешто илегално во него. Добро утро на сите, дечки, добре дојдовте во нов влог денес, како што видовте по насловот и по тамнелот, денес заедно јас, Томка, што мој сега се покаже, се сврти камерата, респект. Дечки, моментално сатот е 6:11, ние тргаме за Скопје, од таму не зема Зеза и ојме за Београд, значи ќе снимаме, ќе бидиме неколку дена и таму ќе снимаме некои видеа, ќе се зезаме, та да влагаме во кола и боиме да тргниме ние, а уствари ја кај одам со ова, бе? Завеган сум и јас, еј. Тоа е тоа, ставаме ова. Да си подмачкаш вратине, малце потешко ти одет. Колку неспремни момци сме ние. Тргаме, вода немаме. И сега ојме табако нешто. Ете го табако. Ојме табако да купиме вода, сок. И сме спремни за пут, бре, си ти луд. И што ќе правиме Београд? Чим си луд, излези, брат, и купи вода. Готово, бе, и за тебе? И за мене. Земи две големи, бе, брат. Да, бе, а сок? Сок ја не сакам, ако Не сакаш? Знаеш дека ја не пијам. Не сакаш? 100%. Природен или? Еј, а што ќе правиме Београд? Не знам, брат, така ни текнало да скитаме. Ако, бе? Полека бе со брат, леле, еј, стварно ќе те направим ко горило, нема ти. Мурш, мурш. Не, бе, се зезам, се зезам, живи мајка, се зезам. Дечки, 1000 лајкови на ова видео, ја и Том ќе стопираме цела Македонија. Сакаш? Може. Ајде. 1000 лајкови на ова видео и стопираме цела Македонија. Ама ќе ни ја зеде некој идејава, ќе треба ние пак да ја снимеме, ако нема 1000 лајкови. Си А, ти прв си ја кажал? Тоа е тоа, значи, идејава е кажана, стопираме цела Македонија, ако некој ја снима, не ја види Томкес, ќе му ја скине. Томкес и Хец крадет идеи. Go! Да не гледај мои песни со овие! Стајте лајк ако се согласувате со мене! Какви копирајти? Томкес прва патарина, си дае пари, тоа е тоа. Ајде, лајке. Добро утро, повели. Добре, не те разбирам, зошто фискална чека? Што кај ти е фискалната? Скенираш? Ти смета? Скенираш? Не скенирам, ти смета нешто фискална? Не, не ми смета мене. Е. Дечки, иначе морам да си пречитам на некои работи, заш гледате ова линија од бело. Ќе стојам неколку да. Не, нема да стоиш, не те оставам сигурно. Дечки, стигнавме ние пред зграда кај Зеза, го чекаме, он не е тука, не знам, заминал не е продавница, Господ да чува да бранит. Од 6 сабајле, не знам, човеков кај ој. Ќе дојде Зеза по нас, Зеза, поздрави влог. Респект. Респект. Е, ма. Дечки, стигнавме ние на граница, вадиме, овие се смеат. Брат, влог е ова, мора се да се снима, мислам, не треба. Не треба се смејте, бе. Е, ти искуство 25 години, повели. Не бе, влез, пишува. Во за камиони, а вамо за коли. Кај е, бля? Од овде треба да влезеш. Баки! Не знаеме ние џабе. Па се снима тоа сега, не знаеме од кај се влегли. Абе, А знаеш дека го утнав тебе, брат? Кај ваму, бе, брат? Ле, брат, таму ти е кај шо одат, ваму ти е... Е, па могуче да е Open Balkan сега, тоа е вако. Е, па могуче. Па, брат, немаме тука граница, тек на српско еме директно. Да. Де, брат, прашај, бе, брат, пред да правиш некое срање, бе, брат, види, бе. Врање. Врање нема лагање. Лагање. Дечки, на самиот старт те утнавме, влезе таму во... Во автобусот. Е, во лево, Да. лево, лево, лево. Нема врска, брат, нема тука граница, тука само поминуваш. Абе, поминуваш. Ај, појма си немате. Ај, не, а доле, Дечки, доле, доле. Поминуваме граница, застануваме одма негде да јајме, Зеза вика дека има нешто како ресторанче, застануваме тука јајме и тераме. Зеза, и тебе ти шкриптит вратава малце, да ја подмачкаш. Што да ја мачкам? Не знам, брат, види. Со конјска мас. Не, ова не, другата ти прави така. Како прави? О, брат, она, ела дој да видиш. Ај, ај, ај после. Ко шеф? Иначе го пукнавме Зеза до сега, значи пушти интернет, пушти интернет, пушти интернет, али нема да те молам уште дуго, ќе се ставам и јас интернет. Стигна јадење, дечки, ние сме лајв. Еве, нека се поздрават овие што се 10. Да видиме чорбава, вака не би изгледа нешто нај, ама ќе ја пробаме. Ја име и одма име за Београд, зашто немаме време. На Томи го чекаат за петарди, кој свати, свати. Та да, ја име и ојме одма. Ко формула изгледа надвор, еј. Е, оди сега да видиш врата дека ти чука во отварање или во затварање. Чекај. Ајде. Гледаш? Па има држач, брат, да остане фиксирано. На, ајде, фалаш. Затвори ми. Тоа е тоа. Дечки, завршивме ние со јадење. Паузата е направена. Таа да сега правец за Београд. Вие израчунајте во видео во колку реков правец за Београд. Застанавме ние на кратка пауза, видите, Томке за шо зеде. Рок. Интересира какви се ресаниве, благо ми се јадеше. Кај излезав во колава од климана е многу ладно, кој излегов надвор се сменив тотално. Кажи што кола имам, после тоа јадеш гумна вратата на работа. Не, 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 колава му е средена дека нафрлявме све. Ова плазма. Треба уште? Не. Е, уште најде. Идемо за Београд каунтер. Абе, зашто стопираме некој пат до Београд? Може, кога сакаш. За мене знаеш дека не одбивам. Дечки, официјално влагаме во Београд, еве ви назад Зеза, ето, стајте му субскрајб и на Томке, за да му стајте субскрајб. За 22 километри, односно пола сат сме таму, возиме уште, назад се здрвив. Томке, би сакал да се смениме, брат, на пол сат, ја напред да седам. Се сменив му преска кога спиеше, сега да се види. Ај, вио каков е, од увек е ваков. Само Мало го знам. Значи, од мало е вакво. Значи, само тој сега да се напред и реално види, ако се испрам скроз, види. Значи, не можам. Да кажеш од почеток дека сакаш напред, не може да се. А, гора, нема везе, стигнавме се. Ај, за назад ќе седам јас. Е. Како на она што е згреши таму, а пак згреши. А, бе, зеза, бе. И сега да возиш? А? Зашто да возиш? Не, не тичи Никола. Не, не, не. Не тичи Никола. Не оној на келја другаро? Прашај го. Милоше! Да, Милош. Викни му ме Милош. Она, брат. Ди е брат Милош? Да, на келја другаро. Ајде, за тука лево сега. Ајде, уште 10 километри низ Београд вртиме. Абе, лево, бе. Пак го згрешиш, мајка, пак го згрешиш. Леле, кој е? Ама боле, жиме Господе боле. Леле. Минута плюс боле, бе. Дечки, еве сме стигнавме во апартманот кај што ќе престојуваме. Како што гледате, тука имаме еден кревет кај што ќе спие Томке си зеза. Тука имаме едно големо огледало, вака да се гледаме. Поздрав. Тука имаме телевизор кој најверојатно не работи, немам појма. Еве ги ни дојде и останатите. Поздрав. Welcome, welcome. Еј, немој бе, седи се. Фала, Томкес. Имаме WC, тука имаме мини кухиња. Има тредено плочките. Да, бе, брачен ми ги местеше. Е, тука имаме уште една соба кој ќе спијам јас тука, џи, џи. Јас спијам само соба, з. Не, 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 Томке си зеза заедно. Нема шанси. Овде, брат, вечер, мислим, ништо нема да се дешава. Идеме да се одмориме сат, два, да полежиме, да се понаспаваме и се гледаме од центар, најверојатно од Београд. Ето ми. Ајде, брат, скали бе, малце луѓе ризични се, зашто се многу големи, зеза ко ракета. Дечки, завршим клип кај Томке, значи, преинтересно, мало видео ќе испадне. Многу ми е чеф, да, многу ми е чеф дека за душа го правев, искрен да ви бидем. Да, кратко видео, али многу добро видео, таа да, ојте, гледајте го видеото, да, ќе излезе пред моето. Ова излага у понеделник, што значи излезено е више, вие сте го гледале најверојатно и сум ве пратил овде. Кога планираш да ги извадиш ова? Брат, ова тек вторник, среда, не знам. Е, па окей, тогаш да си најавим, у петок го гледате најјакото видео кај мене, за да се, нели, си прави видео за чеф, а вие гледате кај што Соколов ми го контролира денот у петок. Тоа е тоа. Тука, брат, снима, брат. А вие обратно што пред играт. Ако можам да озумирам. Ајде, дај. Кој рил ќе го снимаме прво? Ски риловиве ги снимавме за помалце од минута и најповеќе ќе пројдат. 30 секунди. Жи ми се, со Зеза го снимавме тоа со 50 евро и те видете го. Тоа го снимавме 10 секунди, со Томкес одма го завршиме 20 секунди. Значи, најбрзите рилови во животот што некоја сум ги снимал. Сега име кај, како се вика тие? Македонац бургер. Македонац бургер. И да се најдемо со Дојчи. Сега стигнавме ние кај Македонац бургер. Зеза не можеше СМС да пушти, тако му е кренет колата за клип. Нема. Како бучи, иде ко невреме. Реално количево многу му е јако што го има направено. Ова е негово? Да бе, негово ова. Еј, кој газ, брат. Брат, види, брат. Да, ко твоето. Citroen ко моето. Али види набуџено, брат, до крај. Ќе го правим, дај идеја. Чекај. А, еве ти 500 лајка на влогов и И Томкетс го буџи вака. Да, го буџи, реално многу јако го има направено. Баш како на оние цртаниња што се Мора да ми даде тюнингот што му е, брат. Да, да. Дефинитивно го копирам ова исто количество. Да, да, Джиджи, види што јако му е. Валја сме да снимам, валја не е некој проблем. Ајде, зеза, паркира. Пази ја него. Ајде, ајде, ајде. Леле, колку го тупи, бе, брат, човеков, еј. Леле, како ќе му го кревам на трупчиња некој ден. Еј, брат, ја тоа го планирав за видео да му крениме на трупчиња. Ајде некој ден да се договориме. Дечки, наскоро му го креваме на трупчиња, тој нема да знае. Ама многу го тупи со паркирањево. Сврти на. Да знаем реално дека он влогов нема да го гледа, сигурно не го интересира. Да, кај гледа влог 50 минути, брат, мој ти сат ќе види влогов. Брат, 10 минути да знаеме дека се занима гледа. Да. Наскоро му креваме на... само коментар. Да, наскоро му креваме на трупчиња, Джиджи. Чекај, хамбургерите се готови, ајде. Ајде, а? О, бо, бо. Овие млади јутубери да имamo. Ајде, што једе, што не једе. Јас сум Марко. Ја црно имав. Ти имаш, добро. Јас сум Марко. Црвениот е овде. Уф, и како добро зелениот овде. Фала многу. Другарчиња, фала на поштовање. О, да, give me five, браво. Да не вика дека не зборува македонски, еве зборува македонски, али во Србија се зборува ко српски. Така да, све е опуштено. Зезам. Уживајте, људи, драго ми е што сте дошле. А ти, момак, кад направиш милион сабскрајбера, 10% овде. Може. Е, така. Дил. Уживајте. Фала. Дечки, идеме, значи, гледајте како изгледа, снимај го вака, брат, види, еј. О, плюс со црвено, Томкетс има со црно, а Зеза има зелен, како што е во главата. Се зеза, брат. Да, да, брат, види, че помфритов да го правиме на брзински. Ненормално изгледа. Интересира како има направено црвенава боја на лепчево, да го дојадам ова, ќе влезам натре да го прашам за лепчето и некои други прашања успеат да го ми текнат. Та да, до јајме оценка дадов 10 од 10, стварно е предобар бургеров. Да, до јајме и се гледаме. Сега одиме кој ме, галерија. А сега ќе ми треба твојот телефон. Што? Да се јавим. Што, брате, шта ти? Да паркирам ја, зеза? Не, бе, брат. Право, право, само. Не, брат, исправи, исправи, многу вртиш. Добар си, браво, ајде. Ајде, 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 пип, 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 пип. Ајде, бе, ајде, имаш, имаш. Добар си, добар си. Калите не му работеа, бога ми пешки не ми се ојде до горе. Се чекам у лифт. И ова е јако, брат, камера да ставиш вака горе и да правиш некој пренкој. Пример, влегвет и ние се затепаме пред нив, нешто пиштол му онаквиме. Одлично. Седиш вака, седен прст да покажам. Не му се допаѓа идејата, а бе. Реци ми, си на други или на трети спрат? На трети. Треба да се најме со Дојчин, а тој што снима со Муџа, кој не го знае, нека го прегледа и нека види кој е. Сега стигнавме ние во галерија, е, гледајте кој го запознав. Чао, брате, че мало струи, ајде. Добро е, нема, нема. Прошло га е, прошло га е. А, Дојчин, кој не го знае? Не знате, знате ме веројатно као фејк Муџу или као човека кој направио песму Ја крадем бакари. Да, и Јанко ме украде, е ли така Јанко украо? А неќемо сега, ајде, да се прозивамо, да се Ајде, неќе, да, да. Е, тоа е тоа, значи, го најдовме, а со Томкетс ти е бе, брате, мило ми е што сум те упознал, само струја добро е, нема. Ми живи здраво. Очекувам 50 евра за ово. Биче, биче. А може дека снимаме некој рил, некој TikTok, јел чеш да снимаме некој рил, TikTok? Ќе снимаме, бре, све, бре, снимаме и безобразни. Тоа е тоа. Тоа е тоа, добар тип. Се гледаме да, идам да раситнам ја пари. Сите динари ми ојдоа. Дечки, изгледа со зеза си ја загинавме колата, ја бараме 15 минути, ама паркингот во галерија е огромен. Дечки, сака да влезат овде, ја мислам дека овде шанси нема. Се влезете, али еве, Томкетс е кандидат. Не, мислам, бра, лабаво бе, моја се влезело, однатре се гледаше така. Леле, колку го тупи. Еј, судар. Удариш бе човека, бре. Имаш место. Браво, браво. Да, бе. Ла. Добро што си камерман и да преќе преку тебе, камерман never dies. Ше малце качи се, бе. Абе, тамане. Еј, ти си бил будала. А? Ау, брат. Се качи, качи се горе скроз и се назад. Ајде. Ќе му згасни се, гледај, ќе да го гаси. Ја па ќе го идеш бе, курац. Ајде, исправи ја. Ау. Многу ти е лесен пат, брат. Полека, полека, полека. Не бе, уживај, бе, брат. Нема, брат. Треба право влези скроз, влези треба. Бегај, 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 бегај. Нема кола, не. Дај да ми паркира. Бере. Ој! Идеш, ау. Леле. Мим, брат, што се дешава. Е, сега си добар. Добар. Конечно успее да паркира два пати, браникот му го фати лево, десно, право, горе, долу. Битно успеавме, овој име е Кнез Милош. Ау, дали реков Кнез Милош, Кнез Михајлова, така го заборавам како се вика овој центар. Зеза се спрема за видео, Томке с камерманот и како што гледате, тука сме точно во центарот. Дечки, добро дојдовте повторно. Ајде, ајде, кога ќе ме јебеш. Ајде, три, четири. Дечки, добро дојдовте повторно во ново видео. Денеска се наоѓаме во Белград, да, конечно стигнавме на Кнез Михајлова. Чудо стигна тука пред 10 години, сега јас. Ау, сморил се са. Еве го Кец. Тука поздрав за влог. Томи. И брат. Многу ми е интересно што толку го одбијат во Србија. Мојот, овој како се вика Зеза. Чао, јел може едно питање сите? Не. Не. А добро, Македонија не знае, брат, сите, ајде, може, може. А, брат, се радувам дека нешто сега само деца најдоа, дојче му намести, али вака, значи, нема никој да најде. Еве има некоја стримерка. 打个招呼，打个招呼。Hello, hello. Where are you from? Where are you from? Macedonia. Everywhere. Serbia 吗？ Serbia, Serbia. Oh, okay, okay, okay. I'm vegan, but from Serbia. Oh, okay, okay, 可以，可以，可以。 Ја гледај, 550 да го ебам. Не бе, 430. Ајде што? Ма снимај, брате, само држи. Не знам, бре, бежи. Ма само држи, не могу, брате, преку глава. Ко желиш да иде прво? Ма, брате, све едно, ми можеме и заедно, сум сакал заедно. Али боле ми да имам четири клипа. Да, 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 боле му, еден по еден. Сакал, како hoćeš, ајде. А Македонци смо сви, сакал ќе да се сконта, знаеме. Па не е тоа битно, него да имам што више клипа. Добро, нека, боле, боле, боле. Ми е еден клип, еден. Дечки, а кој не го знае, ќе учествувам сега кај негово видео. Се subscribe на врата. Тоа е тоа. Ово е нови најјачи јутјубер. Да упалимо, брате, фул опрема. Не, ама зебанција. Бла, бла, бла. Ево, само оно да наđe klip koji će ti pokaže. Znači, sad ćeš stvarno da reaguješ, a nije... Vi ste vredi da vas ispoštujem, svi sedne male. Брате, да, боли ме ово, брате, стварно, мене руке. Мало се држи. Дај, држи ти сними, не могу бре снимам бре. Зеза, дај поснимај малце, поснимај. Ајде, со што да снимам? Узми, узми, удржи му то. Не могу да снимам, не знам ја да снимам. Не, ја ќе да пушим. Само држи, брате, не. Значи, спусти глава, без ебанци, не бавајте ме. Само држи, брате, не. Ајде док не реагуе. Ćao, ja sam Jula. Ćao, ćao. Ja sam Jula Daman, profesionalna glumica. Не, не, опет, опет. Само ќе да буде најачен. Ти кажи, јас сум Ромео, професионални тркач. Јас сум Ромео. Речи, те молим. Те молим, јас сум Ромео, речи, ја ќе умрем. Професионална глумица, оно твоја со енергија. Добро, да, да, да. Оно, како што знаеш. Приближите се, да. Океј, први пат ја. Ćao, ja sam Jula Daman, profesionalna glumica. А где глумиш? U Gospodar Krstanova, imam prvi klip u moj Telegram grupi Jula 131. Ja ću tebi sad da pokažem. Meni treba tvoja reakcija. Ајде да видим. Ајде. Vidi, neću da... Ovo sam bila ja. I to je moja gluma u mojoj Telegram grupi Jula 131. Ме боли кујот, брат. Дечки, завршено е клипот и све за кај Зеза снимано, значи да не го тупам многу, уморни сме сите, ојме на кај смештај, легнуваме одма, ви се јавувам од смештај, али вака само да ви кажам дека еве, Београд сме, чекаме семафори, Имаме уште 15 минути до смештај, таа да се гледаме од таму. Еве втор ден од Београд, Томке снима, не знам, со Соколов некој челенџи прават. 50 степени е надвор, значи не можам да зборувам ништо, едвај најдов време, пуштам влог. Поздрав, Зезо, поздрав, Дојче. Че, брат? Та да, Ево, да изволите, снима господине, повелете и вие. Томке за да снима со пицата. И после одиме во центар, ја снимам клип посебен без влогот. Заврши Томке со пицата, ништо, изгуби, ќе се фарбат сега во розе, во плаво, во шо? Не знам, во нешто, во зелено. Во нешто, во зелено ќе се фарбат. Така да, ојме ние кај кола, ојме во студио кај братов Зеус, па после излагаме кнез, ја ќе снимам видео као колку Србите го знаат македонскиот јазик, ќе му поставувам некои зборови, па тие да го преведат, тоа некој таков тип ќе видите вечер. Чека, скоро да видите на TikTok. Скиваме ние на студио, еве, Зеза колата. А што ставиш овде? Стигли, бре, до кола. Па, ено су још назад. Е, па почека, ако иде нешто, евентуално кола, ти ќе да помериш ово за сад. Ма ево, овај Волтмек се пријатно. Ти не е проблем ово што снимам? Ма не, мене боли прст воопшто. Но, добро, да. Ево, добро, иде за нас. Океј, сипи бум. Ја се свиѓа, брат, ова, тоа за прва песма. За прва песма се савршен. Тоа е тоа. Значи, август може нова песна, 1000 лајкови на влогов и нова песна август. Дечки, ај шо е едно 40 степени. Сигурно. Голема, значи, 50. 40 степени, а видите, улициве се блокирани, значи, тотален хаос е. Не знам, или има протест, што се ради? Да. Имат протести, нешто студентиве прават со државава, Ајде. Нешто барет, не знам дали цени нешто да се намалет. И видите што е гужва, да че овако. Значи, гужвава е ненормална, брат. Овде клима нема, видите, од мене све вода течит. Едвај чекам да стигнеме да се оладам малце под туш, значи не можам веќе. Еве сме ние пак, реков дека од студио ќе снимам пак, затоа што на Дојчин братот, тој што беше со нас, ние појдовме кај овај Зеус во студиото, Дешан траеше со Дојчин да прави, не знам, некој ремикс, али не појдовме ради тоа што му излезе на Дојчин работа и требаше да се вратиме, и пошто беше многу топло, беше 34 степени, беше надвор, Зеза таму во другата соба спиет. Што вечер ни е последна вечер, утре од сабајле си одиме за Македонија. Реално малце се навикнав Београд и многу убаво место е, али мора да се напушти места. Можда и со Томкес следна година ќе се преселиме овде, значи така ни е планот, али ќе видиме како ќе испадне до, не знам, од топло ли е, шо зборувам, се избунав цел, да се гледаме од центар. Дечки, овие снимет видео, да не му се убацувам, ќе се слуша многу. А Томке шеташе гол, видеото моите кајно да видите, Соколов му даваше предизвици. Тоа е тоа, мислам, излеговме малце, мене реално сум сморен, нит ми се снима, нит ми се прави. Знаете, од Србија само еден влог имате, нема, нажалост, да има други видеа. Требаше многу појаки да имат, али организацијата хаос ни се направи и нема да ги има тие видеа. Та да се гледаме од некој нареден поинтересен момент, затоа што тука реално џабе да влогам, нема ништо што да видите и едноставно глупо е цело време вака само да влогам од преска и луѓето ме прават коментален. Влогам, брат, да снимам нешто, ајде, де, али само влогам. Та да се гледаме од нешто понаредно, но многу го тупим. Чао. Дечки, ние со Томке сојме некај уште мол, Зеза и Дојче отидоа на ВИП таму на Music, како се викаше тоа, бе? Отидна на ВИП на Music Week, првенствено ја и Хец смо луѓе кои што не идемо толку по журки и не чефмо. А и додатно смо broke моментално, ради што YouTube не плаќа доволно. Лејла повака. Имаш бубица што те снима, ајде, брат. Ајде, ама мора те уште да се гледа позади. Ајде, бе, брат, не моја мисли многу, не те никој. Три, четири. Брат, глупо ми остана ме гледат. За YouTube, да. Кај имаш канал? Јест. А, ово е имамо македонски канал. Можеме да се јавиме. Може, шта, ајде. Ај за влогот, ама. Влог, да, ајде. 15 минути вртиме, не ми е убо центаров, полека затвара, мене ми е срамно, затворе тие. Бевме горе-долу, никој не можам да го најдам кај е овај Декстро. Брат, значи сите страни ги свртиме, едино да прашам бе, бра, security, мој да не смаре што снимаме. Дечки, после 15 минути го најдовме таа, да. Ево, чао, брате. Шта има, како е? Ова не знае дека го имат. Реално, Декс. Иако многу као, види. Да, да, нема више нигде. Брат, види, значи. Имаш паста за забе. Ау, нема. Дојде од Македонија, искрши се. Лол. Гледајте, значи, братов нема што нема, ти имат ова, имат тетратки по коцки. Е, ко бев на школа, ко гледав. Брат, од све што можеш да гледаш, тетратки ќе гледаш, жити мајка. Брат, сега дојдовме да видиме све. Радим 700 километра, за шта? За За хас. Види, брат, дури чаши имат. Ау! Брате, да не платимо ништо ни за ово што ќе онда потека, може? Ма нечо. Е, уште топка нема видено, дека имат, видите, имат Заплати. четки, ау. Човек. Реално, брат, Дек што успеа да направи. Брат, гледајте, има чаши, има, е, ова веќе е ептем детско, брат. Зимска колекција, десно. Кај има зимска? Е, ги горе. Ви, брат, ти луд. Е, овие му се, могу да видим малку. Или имаш величину за njega? Е, знаеш ли, некако јака јакна, ова, ја би ја носел. Декс, ако гледаш ово, де, брате, направи кастом за мене. 75. 375? Да. А, у реду. О, хвала ти. Тоа луѓе купивме, ќе ги пробаме надвор овде затварет, сега да не сум безобразен овде да му ги јадам, да му направам хаос. И овде не влегов, еве на брзина, ваму му е магацинот. Ако ова видео дојд, колку лајкови бе? 1000 лајкови, значи влегвам тајно во магацинов. Имаме тука, као што гледате, сум јас, имам овде сооблекувални, џуџи, овде не знам што има, нема да сум она да влегвам. Та, брате, могу да снимам тоа мало? Тоа е тоа, ајде да му затвориме. Дали да украдам нешто? Не, бе, не сум сега да толку крадач. Тоа што требаше да затворет, ама не остај да снимам и, брат, подобро што не остај да снимаме, знаеш зашто? Дека ако имаше деца, ќе беше сморкало. Еј, немојте ми снимате децу, еј, немојте ово, ма мож бре, шта ти е? Декс, ако гледаш ово, брате, стави срце у коментар, значи ќе ме многу. Брате, Сад ние потрошио сам задње паре за Е, после еден сат чекање на Music Week, вини сте нормално. Што си љута. Немој да се љутиш. Ја, улети ти крути. Улети ти кита крута. Абе, на Music Week научија све. Сликал. Ме интересира со кој се сликал. Најјача глава, најјача глава, види га. Види ти тај физик, брате. Стварно со кој беше, озбилно, не се. Ти кажав, Слепи, оној високи, он што е Знам дека и ти си слепец, друг. Слепи брат, Марко Филиповиќ и Стојкела, овој. Фала Богу што нисам. Дај бре, идемо да јадемо, мани бе, брате. Брат, пали колона, умрев за мене. Ајде ми се, ајде ми се плачи, молим. Чекај, брате, да влезем во трговски. Нема трговски, не работи. Ама од кај да влезем во паркинг? Па брат, од долу бе, брат. Знаеш кому му ги продадов картите? На Зеус. Зеус го најдовме, нему му ги продадовме картите. Ајде да бацим џир. Се виде со голдените? А, не, со стевица се виде. Стевица. Тој пораснал, дојд на Music Week. Ајде, Тонке, супадај. Дечки, ојме сега да јајме и се гледаме оттаму. Стигнавме ние на Нови Београд. Абе, зеза, ова Нови Београд сега? Не бе, Београд на водија, брат, ово е. Еде, Београд на водија, па Нови Београд. Томке застана вицој да кажувит. 2380. Колку пари има човеков и сам не знае. Затоа и на маса ги има стајано ги брои. Ау, шо е ова скината евро? А, не, добро, не. 3000, 3000. Стапови да му. 3000 стапови. Значи, зеза не финансираат, лол. Ми да, ја ти дам. Зеза, послани, не. Има. Зеде вака. У, 12 сатот е, а ние треба во 7 да станеме, а до смештај имаме убај 20 минути имаме. Имаме по 20 минути, половина сат. Да, имаме 20 минути до смештај, пола сат тука некаде. Ајде, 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 брате, лагано, ајде. Ајде, ајде, ајде. Оп! Извини што се дерев, малце не пријава. Некаков лик, брат. Ајде, ги пркај работа. Ово више да не радиш. Три дена ме дупиш, бе, брат, тука. Што се замислиш ти? Дечки, според вас, ајде не се дерам, колку е дупчење на некој цело време да му викаш... Свињац! А, вио. Значи, колку е според вас дупчење ако на некој му викаш цело време јели идеш за центар Београд, да? Е, шо е дупењето цело време, не разбирам. Томкес? Немам коментар. У, шо убаво ладено. Зеза, соблакај се одма легви, ајде. Дечки, тоа е тоа, се гледаме сабајле. Ај, добро утре од последниот ден. Шо го кудиш, човек, на здрав памет, ништо не ти прави. Дечки, ја се спремаме. Ајде, ајде, не куди го човекот, сам си пуши тајкос, никој не терат. Ние се спремавме све, Тонке се спремен, живота ми, и слагаме полека надолу и Ајде, нека заклучи Хец, пошто Е, да, заклучи. Има ништо во рацата. Ај, Хеца го сака. А имам камера, бе, брат. Па можеш слуша на рака. Е, не знам кој се клучи. На една страна е, сега дали лево, дали десно. Заклучи, ама не. Абе, овде две имат. Пробај. Пробај на долно. Е, таму, личи ми даде во Тонке, браво. Ајде, Динг Донг Дич да правиме од сабајле. Да звониме по врати да бегаме. Е, Хец попаметна работа од сабајле нема, него да звони по врати. Динг Донг Дич вика да правиме. И да знаеш. Е, но возам вака на граница, брат. Ако си будала. Знаеш како кој личиш? Си го гледал Маријан Георгиевски? Не, брат. Вратата у суратот си. А, брат, а оти не се мести тоа или обратно имам стаено? Мислим дека само е срање тоа. Дечки, дали да растав толкава коса? Па ќе се сликаме за стори, едно ќе извадиме као добро јутро. Извини, јел идете можда за центар Београд, а? Кец. Изгубио сам се ту и не могу да праќам. Ке те имам. Молим те, јел идеш центар Београд, а, питам те. Ајде. А оти не стоиш на зборот, брат. Не седим на збор. Ау, да, ја тебе ти реков, ти напред ќе седиш, ајде. Тешки беше така. Забравив скроз дека ти реков напред. А? И ставам позади, имаш место? Ајде. Беге, тргни сега, појде. Хвала што си ми дала превоз до Београда. Ало! Јел имате бе 50 евра да дате? Брат, и тоа е тоа, тргаме ние за Београд, за Скопје, за Македонија, ајде. О, после возење, нозите ми се онаквија. Застанавме малце на пауза, пуштавме некои песни таму, баба, дуа, само арапски пак. Еве, Зеза одлучи да не часите сладолед. Он, ја га лижем, он се топи. Джуджи. Зеза? Моментално сте екипа, знаеш како треба да се потпишете? Екипа ГВ. Знаеш што значи тоа? Екипа Гостивар. Не, екипа ГВ, екипа Гола вода. Браво, смешно си. Буци, брате, ајде. Ајде, влези, не сме редно. О, шо уеланичко в кола, еј. Ајде, Хец, пофали. Леле, луѓе, шо направи со сладоледот? Ај, кој ќе дочи? Не ќе, тако заебеш нешто. Да лижам или да држам тоа? Ја га лижам. Лижи, брат, ак сакаш. Не, батонгата што направи. Ко влегме в кола, видите што направи. И не е да му текне да ги избрише, туку сега. Ама, мајсторе, замачкај му на Зеза уште малку. О! Ау, дуа, двета, бе, Добро, ај ова десно малце. Ау. Луди, ова нема нула. Стигнавме ние на македонска граница, односно прво е сега српската, па македонската, али битно е дека стигнавме на граница и за колку, 2,5 сати стигнавме од Београд до... Леле, која гужва е овде, еј. Кажи се, ајде. Balenciaga, top, top, top. Панорама. I want to take Mr. Beast and his Feastables. Шо беше? Још, још, још! Дечки, поминавме граница, ни стресија, лом не направи цела кола, значи. Мене проблем ми правеа за шверц, ама се снајдов. Мене ми правеа проблем зашто сум со нив двајца. Да. Го малтретираа Хадис дали носи нешто илегално во некој. Брат, ко ме виде во подочњаци, мене ми вика: „Ти, изаџи мал наполје.“ Ајде да видиме дали. И одам ја и мене вика: „Јел имаш нешто нелегално у тебе?“ Ја викам: „Не, брат, што да имам.“ И ко ме, Смараа исто за камериве нешто, као што правите, што снимате, ово. И ја ко му кажав: „Не, брат.“ Дека не работи. Ја му викам: „Не, брате, немам што да имам.“ И на Зеза му каже: Ау, ја почна српски да зборувам. И на зеза му вика: „Ајде, дечко, паркирај са стране ауто.“ Е, брат, фати, значи, да не треси, да шампоните, Нивеата вади, све, брат. Ние го дупчимо, ќе го јадевме домат. Ние се заебавамо со чакот. Провери подоле, ова, она, такви работи. Па, брат, са што да му правам? Гледа, немаме ништо, ни чепкат. Мислам, дечки, тоа е као поминавме прва путарина, 60 денари, леле. Не, снимај, фри. А, фри. Па добро, мислам, кога е зеза е фаца, реално во Скопје, затоа е фри. О, за колку пари Фреон наполни? Само те на 50 евра до први ќе ти ги врати. И ги врати? Истите 50 евра, земавте све. Дечки, тоа е тоа. Да се поздравиме со Зеза, Зеза се гледаме, брат, фала ти за друштвото во Београд. Ама не пушта порака да. Subscribe ке Хед, ставете ке мене, ке Томи, поддржете ги македонските јутубери. Точно така. Сега јас ќе идам на најјаче кењање у Скопје. Томи, не проверви, брат, верви ме, све ти е тука, брат. Знам, брат, дека е све тука, али ја. Ај. Онаквивме, се средивме, све префрливме од кај Зеза кај нас. Горе, овде, овде, јако ќе беше. Оу! Што е ова, бре, 50 степени у ауто? Луѓе, јас стварно почнав српски да зборувам. Сега ќе ми треба и барем до утре да преспијам еднаш. Ја увежба граматиката барем, ако беше. Вие напишете во коментар ја како причам српски. Па име на кај Тетово, значи ја денес три премештања направив. Од кај Зеза кај Томкес, од Томкес уште 150 километри до Струга има, значи денес денот стварно сум уморен, али затоа ќе се почастам на плажа сега кога ќе појдам Струга. Колку се, 12 сатот, па ќе бидам околу 5 Струга. И кога ќе скокнам, брат, на плажа на Дримон, о, едно коктелче ќе уживам. И тоа е тоа. Дечки, тоа е тоа од ова видео. Уморни сме, значи не знам кај е, на Томкес треба да оди Скопје, он кам Томкес, он може Тетово, а ние Тетово сме, дечки, стварно сум уморен, плюс уште 150 километри имам до Струга. Таа да ставите 1500 лајкови и со Томкес правиме стопирање цела Македонија. Таа да се гледаме ние во наредно видео. Чао.